Здраво, другари, добродојдовте назад на мојот YouTube канал. Како што гледате, се наоѓам во мојата кола. Повторно на пат, повторно викенд, сабота е, 3 февруари. Моментално возам накај Свети Николе да соберам едно другарче кое одлучи да оди вечер со мене во Неготино, затоа што таму вечер свириме во Акрополис Night Club. Малце доцна го стартувам влогот со оглед на тоа дека сакав уште сабајле, меѓутоа ја не успеав сабајле ни да станам, а камоли влог да стартувам. Тоа значи дека станав од спиење скоро во 2. Пред некои десетина, 15 минути тргнав од Куманово. Излегов нешто порано за да завршам работа што имав по град. Бев да купам батерии за микрофон, да извадам некои пари од банкомат, да наполнам резервар и моментално е 4:24. Ја во кола слушам некој тежок турбофолк, не знам зашто. Леле, луѓе, крава на сред пат. Што сакав да ви кажам? Многу ми е незгодно да се снимам вака со лева рака, да возам со десна. Ниту е безбедно, ниту е практично, при тоа ме боли раката. На кај 8:30, 9 би требало да имаме некаква тонска проба и да се наместиме во клубот, за после тоа и да прошетаме малце по Неготино, да видиме каков ноќен живот имаат. Оти ние ќе почнеме да свириме после 1, 2, не знам. Чекај, полиција. Секогаш преспивам кога свириме некаде подалеку, некои 20-30 километри од Куманово, особено кога свириме у дискотека, кај што тераме до 4, 5 сабајле и стварно не сум после во состојба да возам безбедно, така што многу попрактично ми е да резервирам некој апартманче и да сум онака мирен сам со себе. Така што ќе видиме како ќе се одвива денешниот ден. Сакав само влогчево да го стартувам пред да ми се стемни. Знам дека уживате во ваквите викендашки влогчиња, особено од свирки, така што еве ви уште еден таков. Ви благодарам на фидбекот, ви благодарам што ме гледате и после 100 години. Се враќаме лека полека на YouTube, креираме ново комјунити, така што ете. Јас сум задоволен, се надевам и вие. За промена можев и колава да си ја исперам пред да тргнам. Додуше не е многу прљава. Екипа, само да ви јавам дека стигнав конечно у Неготино, само што влегов во апартманот, така што сега ќе ви го покажам на брзински апартманчево пред да направиме хаос од него и ќе излеземе негде да пиеме кафе, додека чекаме да дојде останатава екипа од бендот. Ние сме број 2. Апартманчево е генерално супер, со оглед на тоа дека овде не гледате ВЦ, ВЦ-то било таму, сѐ уште не е облезено. Значи, ова е двојка и ова е двојка. Имаме кревет, телевизор, мини бар. Имаме голема тераса со панорама. Имаме панорама на Неготино, окей. Многу сакам панорами, by the way. Лепо. На пети спрат сме. Кај ми е колава? Еј, еве ми е колава. Еј, све се гледа од овде, со надеж дека дискотеката у која што вечер настапуваме ни е блиску. Газдарицава на апартманчево ми рече дека е на 2 минути пешки, така што веруваме дека е на 100, 200 метри, немам појма. Еве да го запознаете именјакот мој. Hello, јас сум Марио, именјакот на На Марио. Јас сум Марио, именјакот на Никола. Окей. И да гас. Моментално е на кај 6:13 минути, излеговме одма од апартманот, седнавме да испиеме нешто цедено и кафе. Hello. Така што да се вратиме малку во живот и после се прибереме да одмориме, пошто овие ќе дојдат тек на кај 8, 8:30, има време за се. На денале. Моментално е 6:31, завршивме со кафето експресно брзо, тргнавме да бараме некаков ресторан или нешто за да јадеме. Да имавме некој од Неготино, ќе го прашавме кај да јадеме, по препорака, ама вака ќе мора сами да бараме. На Google пробав да барам нешто и најдов, сега ќе ви кажам што најдов. Ресторан Балкански или Софра Велјанов, така што ако сте од Неготино, кажете ми дали сме направиле добар избор. Марио, што ќе кажеш ти? Многу е ладно у Неготино. У Неготино као да дојдовме на планина, преладно е. Ама, а ја чекај, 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 не знам кај тераме. Само да видам. Ајде. Вие трчате ли одоздола? Оф, леле. А како се вика ова? Па пишува, ама. Чарда. Ај предложи нешто за јадење добро. Чардак, знаеш што сак да јаде? Па нешто стек, нешто здраво. Ојте у Чикаго. Кај е тоа Чикаго? Чикаго. Сендвичар ли тоа? Што е тоа? Ланч бар. Е, па може ланч бар, само кај е да најдам. Чикаго, сега как да кажам, вака, човек ова надоле и вака врте. Кај тоа, а, како се викаше? Кај кафичо, кај доле што е. Кијамаро. Нагоре е тоа. А како се вика ресторанов сега? Чикаго Неготино. Чикаго Неготино. Тоа е тоа. Супер, сега ќе најдеме, фала ти. Убава вечер. Чикаго ланч бар. 2 минути. На крај дојдовме у кафанче. Чардак. Типично. Чардак се вика. Да каснеме нешто на брзинка, пошто веројатно све е резервирано после 8, 8:30, моментално е 6:48. Бевме до еден ланч бар, ама не се пушеше внатре и се вративме па овде. Кафаница, лаганица, парт 2. 6:55, ние веќе почнавме. Стигнале Виктор и Аце, ми се јавија, моментално е 9:15. Се вративме во апартман, одморивме малце, као, и идеме сега накај Акрополис. Прво до кола да земам ствари, па до Акрополис да се наместиме, имаме тонска проба. Што се смееш ти? Многу е ладно у собата. А иначе имаме интересна клима која не знам како функционира, сама се попушта, сама се, како намалува температура, веза нема што се дешава. Три, четири. Многу е темно за да ве снимам уопште. Еве го Ацето. Еве го Викторче. Hello. Нели се исплезиш така? Со јазичата, а? Не, брат, се озбилувам се. Ау, полека ќе те жениме. Да, време. Ти не знаеш ја кај идам, уствари, кај мене ми се расипа кола, шо ми се дешава. А шо, стварно ми се јави нешто, ја на пат, ау. Сега ќе ти кажам, брат. Fun fact. Пред едно 7-8 години сум бил во оваа дискотека со една екипа од Кавадарци. Тогаш прв пат и единствен пат сум бил во Акрополис. Пееше Карлеуша. И тоа е прв настап нејзин на кој што ја имам идено. 2016-та, на пример. Требаше да стоиме негде овде. Од овде влезе. Ја тука чекав да се сликам со неа. Сега ништо не се гледа. Од овде ја внесоа нешто некако, не знам како. И ја чекав да се сликам со неа и она нејќеше да се слика со мене. Ја вика чекав да се сликам со неа. Стварно чекав, луѓе, она нејќеше да се слика со мене. Зашо? Не знам. Од овде ја внесоа, ја овде негде стоев. Од овде ја застанав, она вака се качи од овде. Не знам, сменета е малце. Која беше на звездите на Не, што ми кажа, како не, пред 10 години ја те чекав да се сликаме, ти нејќеш. Како, сега ќе пишам, ќе пратам на Инстаграм онака стори. Еве, ја се пеам овде, ти овде мене. Ти мене ме одби. Ти мене ме одби. Аце, како си, Аце? Одлично. Па кажи нешто, бе. На кого и да му уперам камера, сите се срамат. Ја не се срамам. Само Виктор не, он се плези. Ама ништо не се гледа, темно ти е таму. Овде гледа Шо треба да кажам? Слика и прилика. Шо да кажам? Кажи ми нешто што треба да кажам. Види? И увек косава си ја местат. Сите кога ќе ги обрнат, да, сите. Кажи што треба да кажам, брат. Не знам што сакаш кажи. Човекот држи. А, извини, чекај. Виктор има special effects. Hello. Hello from the other side. Марио, асистент. Марио. Хит. Иначе хаос е. Ај, Методис, ајде. А Ангеле кога ќе тргне? Ангеле тргна. Значи ќе стигне у некоја блиска иднина. Да. Дали го носиш ти тоа за таблет? Носам го. Да, супер. Аце, нас ни е многу краток репертоарот, друже. Марио ќе се снајде. Краљ кокаина. Таа ја имаме, симни. Ја немаме у репертоарот. Ама ти ја имаш, ја ги немам текстовите по ред. А ја кога ги немам текстовите по ред, тоа е big problem for all of us. Е, па намести. А, знаеш, Па не можам да ги наместам, ја треба да седнам се и сите скриншот да им правам едно по едно. Чек, Дино Мерлин, оваа што правиме, кој беше? Кад човек воли жена. Така. Еј, среќа, па си прешла на другу страна мога сокака. Е, да. И ти ќе пееш малце пет-шест песни? Да, кој секад еден сат е мој. Па ја мора да направам нека пауза за цигара. Е, Аце, бе, за секоја прилика. Гоце Мицанов. И на сахрана, ако тргнеме и таму ќе те ангажираат, мамо му. Не, па не мора. Додире да свирим сахрана, брат. Па зашо шо? Би свирал? Ја не би свирал, пошто можам само да свиркам. А иначе Може да пее, на пример. Е, да, нема смисла, тоа е више. Може да пее, на пример. Тоа е више експлицитно. Експлицитно. Ама има свирење на сахрани, па онака, како се вика, оркестар цел. Да, трубачи. Да. Воен оркестар, градски оркестар, каков и да е. Уверово имаат викано трубачи, тоа да. Па има и кај нас стално прават, особено на помлади. Леле, што зборам, ај чао! Завршивме со тонска проба, се наместивме накај 11:30 е скоро. Сите седнаа да јадат нешто, меѓутоа ние бевме у кафанчево, се најадовме. Така што се вративме во овој локал кој се вика, како се вика? Амаре, Амора, Амаре, не знам. И пристигна и главниот шеф бенда, секаде идеш последен, зашо? Браво, повелете. И така ние пред свирка. Ангеле е проблематичен за снимање. Него треба да го седнеме едно статично видео со него да снимаме. Така е. За да го опуштиме пред камера. Он е цело време тука сум, не сум, го има, го нема. Тоа е. Hello. We are ready. Моментално е накај 1:50, појма немам. Тргнавме накај дискотека. Јас сум без јакна, без капут, без ништо. Леле, има луѓе. Без капут, у сако само, така што смрзнување у најава. Облечен сум у панталони и сако за промена. Иде гас. Дечки, тука е другиот Марио. Хаос се дешава у Акрополис. Чисто да знаете.